Музејот на ретки минерали во општина Пробиштип е во завршна фаза. Сместен е во центарот на градот, а карактеристичен е по тоа што е во форма на кристал од минерал. Првиот регионален музеј и прв ваков во Македонија ќе биде отворен наскоро. Е навистина преубав еден музеј, преубава градба, каде што ќе оставиме белег во нашата општина, односно рударството. Овде ќе имаме повеќе од 250 експонати, не само од рудникот Злетово, односно од нашиот рудник, туку и од рудниците во регионот. Овие денови се очекува да се направи технички прием, каде што ќе почне и со работа Музејот за ретки минерали во нашата општина. Музејот на ретки минерали за општина Пробиштип како рударски град и белег на градот ќе биде од огромно значење. Ќе очекуваме во иднина туристи од нашата држава, нормално ќе помогне на учениците од целата држава, но и место покрај Лесновскиот манастир, каде што го имаме во нашата општина, ќе го имаме и овој преубав музеј, како можност или потенцијал за развој на туризмот на нашата општина. Инвестицијата на првиот регионален музеј е 9,2 милиони денари, финансиран од Центарот за развој на Источен плански регион и Министерството за локална самоуправа.